Джанери, затоа што ова е второ закажување на четвртото продолжение, затоа што првото продолжување закажано на 28 октомври беше одложено во барање на Добрата Памане заради нивни партиски активности. Не знам денес која е причината за нивно неучество, меѓутоа не сакам да верувам, сакам да испратам повик до нив, дека не би требало да земат, да бидат обвинети, да земат уште една обврска во делот на негативните извештаи на Европската комисија кои се однесуваат на собранието. Фактично.